на купата за резерви е Мартин Давков, поранешниот голман на Прегалница, избор број 2 на Крулј, сега и на Горас Михајлов се зборава. Ќе видиме дали Купанов може да положи, ќе види на што ќе каже и медицинската служба, се работи за повреда на главата, а тоа е специфична повреда и треба добро да се работи пред да се даде зелено.